6 месеци граѓански немири по смртта на млада жена во притвор во иранската морална полиција. Во септември лани, 22 годишната Махса Амини беше уапсена поради како што објави Исламската република нескромна облека. Техеран објави видео во кое тврди дека покажува дека Амини колабирала во притвор и оцени дека падот го предизвикал фаталниот срцев удар. Незиното семејство го оспорува тоа во интервју за Гласот на Америка. Речи си веднаш, националниот гнев стана светска осуда за суровиот третман во Иран кон Амини и безброј други како неа. Како одговор, Техеран почна да затвара новинари кои го критикуваат режимот. Иранската новинарка и поборничка за заштита на правата на новинарите Јегенах Резанаи анализира од Вашингтон за зголемувањето на притисокот од иранската влада. Во повеќе случаи, Комитетот за заштита на новинарите е во контакт со адвокати кои ги застапуваат тие новинари и нивните семејства. Едно утро, нашиот извор го снема, бидејќи адвокатот бил уапсен. Комитетот за заштита на новинарите документираше речиси 100 медиумски апсења од крајот на септември, кога започнаа протестите до почетокот на јануари. Од нив, половината биле жени. Врз основа на нашето годишно истражување во 2022 година, не само што Иран стана најголемиот гонител на новинари во светот, туку и многу жени новинарки беа во затвор. Уапсените се обвинети за обвинени од нејасни антидржавни активности како шпионажа, кривично дело, казниво со смрт. Но тоа не е само внатре во границите на Иран, како што вери Резајах. Иран сака да ги замолчи своите критичари во странство како што е персиската водителка во Гласот на Америка Масих Алинеджад. Исламската република ангажираше тројца криминалци од Источна Европа. Тие очигледно беа дел од криминален синдикат. Тие беа најмени од Исламската република да ме убијат на американска територија. Но тоа беше само еден обид. Исламската република се обиде прво да ме киднапира. FBI го запре за говорот за киднапирање и обвини 4 лица, од кои едната моментално е во затвор. Таа доби 4-годишна затворска казна. Алинеджад вели дека Иран нема да ја заплаши. Имам две опции: да се чувствувам мизерно секој ден или да ги натерам моите гонители да се чувствуваат мизерно. Искрено го избирам вториот начин. Тоа ми дава сила. Не носам ни оружје, а се плашат од мене. Тие се исплашени од милиони иранки, како мене, кои велат не. Во Вашингтон, Резаја вели дека, иако иранците повеќе не се плашат од режимот како некогаш, заканите и насилството се многу реални. Стравувам за нив, но мило ми е што се храбри и не се плашат да ја кажат вистината. Тие не се плашат да известуваат за сопствената земја и незината реалност. Постојаната мисија на Иран во Обединетите нации не одговори на барањето на Гласот на Америка за коментар. Но Исламската република неодамна објави помилување на десетици илјади иранци уапсени по протестите.